prisutni, ljubenicimo baletska umetnost. Visakalo da je pokojna direktorkata na Adventski kulturen centar Karpoš, da ih pozdravi prisutnite. Hvala. Почитувани љубители на балетската уметност, драги гости, чест ми е што сте тука оваа вечер со нас, како дел од тридневниот фестивал кој е посветен за културата, уметниците и за сите љубители на уметноста во Македонија. Детскиот културен центар Карпош со поддршка на градот Скопје е организатор на овој фестивал кој е од особено значење токму за нас и нашата институција, бидејќи за прв пат во далечната 1946 година, благодарение на Анализе Асман се формирала првата балетска група во тогашниот пионерски дом Карпош, денешен Детски културен центар Карпош. Сакам повторно да ги потенцирам имињата на личностите од првата генерација кои ја испишале историјата на балетот. Доајените на балетот, првата прима балерина Натка Менушевска-Митровска, Емилија Джипунова, Олга Милосавлева, Елфида Паковска, Вера Брадјолица, Смилка Силјановска и Елица Поповска. Молам за еден аплауз за сите овие балерини. Како што видивме, оваа балетска приказна ја продолжуваме и оваа година. И силно веруваме дека ќе трае уште многу години. Голема благодарност упатувам до Марта и М-Арт Галери за целокупниот визуелен идентитет на фестивалот, како и за статуетките кои што вечерва ќе бидат доделени. А најголемата благодарност ја упатувам до уметничкиот директор на фестивалот, магистер Маја Каревски, и ја покарувам на сцената да ги поздрави присутните. Македонскиот балет Ѓорги Македонски.
вечерва, 73 години подоцна, на наше големо задоволство, во вториот дел од фестивалот. Истата представа ќе биде изведена од ансамблот на Националната опера и балет. И во оваа прилика, на сцената го поканувам директорот на Националната опера и балет, господинот Васо Христов. Честитки, ви посакувам многу успех во ова фестивалско издание. Посебно ми е драго оваа вечер, ова фестивалско издание кое го посветувате, посветуваме на нашиот доаен голем педагог и кореограф Александар Доброхотов. Ви благодарам. Причината за создавање на овој фестивал е да се подсетиме од каде започнала културата и да дадеме почит кон оние кои се заслужни за тоа. Ке ги споменам Ѓорги Македонски, Нина Кесанова и Александар Доброхотов. Овогодишниот фестивал ќе го посветиме токму на балетскиот уметник кој со својата работа придонел оформување на творечките ликови на балетските уметници на сцената на Македонскиот народен театар, а тоа е Александар Доброхотов. Неговото големо играчко искуство дава белег и во наставата во училиштето каде што работел како педагог во далечната 1952 година. Танцевалната, сценската рутина, музикалноста во изведбата на движењата се основни мерила во изградувањето на балетскиот артист во класата на Доброхотов. Покрај класичниот танец, Доброхотов одлично го познаваше и народно-сценскиот танец, карактерните игри на разни народи, и тоа свое знаење со голема љубов го пренесуваше на своите ученици, вели професор доктор Снежана Филиповска во својата книга «Историја на балетот». Своите сеќавања за него со нас оваа вечер ќе ги сподели Емилија Џипунова. А ја имам таа голема чест и големо задоволство, ебе, пред вас, овој прекрасен скуп, да во неколку реченици се осврна кон делот и работата на доајенот на македонскиот балет, господинот Александар Доброхотов. Александар Доброхотов е роден на 19.3.1909 година во Вилно, Царска Русија. Во неговото рано детство, 1900, со големата Октомвриска револуција. Но, тоа е историски настан, важен за историјата и за историчарите, но она што за нас е интересно, е фактот во тоа дека после таа голема Октомвриска револуција настанува една голема преселба или бегање од собствената дедовина на големи број на народот од Русија, меѓу кои луѓето од високата аристократија, но и врвни балетски и оперски уметници. Меѓутоа, еден од нив, иако во неговата рана во неговото рано детство, 8-годишниот Александар со својата мајка ја има таа судбина да мора да побегне од својата
godina, a patom povodi do Beograd, Tokaš glavni grad na Tokašnata kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Aleksandar Dobrokotov, soočen su svoja sudbina, svoje obrazovanje i baletska edukacija je završila tokom u Beogradu. Sada, 1928. godina, to je primen za člen na baletski ansambal pri Narodnom pozorištu. Primen je kao solist, но со својот исклучителен талент, со својот темперамент и измудрена музикалност, тој брзо напредува и покрај малите солистички улоги, тој мощно рано се здобива со големо задоволство да почне да игра по големи улоги, а достигну би и тамо да биде и носител на главните улоги во големите карактерни балетски дела, со што и се стекнува со титулата првенец на балетот, со подзнак карактерен играч. И токму како тако, во еден период, 1952 година, као созрен и голем креативец, Александр Доброкотов, на покана на ръководството на Македонскиот народен театар, доведе во Скопје како шеф на балетот, балетски педагог, танчер и хореограф. Па она, што Ѓорѓи Македонски го започнува и го втемелува со некомал интензитет Нина Кирсанова и Александар Доброкотов ја продолжуваат неговата работа. Ги прошируваат хоризонтите на малецкиот ансамбл и ги усмеруваат онија најталентираните и најхрабрите смело да зачекорат во сферата на малецката уметност и големите класични малецки дела. А за тие големи класични балетски дела е неопходен и голем и квалитетен балетски кадар. Од таја причина Александар Доброкотов, кој е шеф на балетот, но во исто време е и директор на балетското училиште, тој распишува конкурс за прием на ученици во балетското училиште. Конкурсот има голем одјек во културата јавност во Скопје и на негово најголемо задоволство примени се нешто повеќе од 120 ученички и ученици. Со нив се работи мощно и интензивно, но и квалитетно, зашто побрзо да се создаде соодветен кадар кој ќе може да ги пополни редовите во балетскиот ансамбл. Он има и големо значење во тоа што во балетското училиште покрај едукацијата на класичната балетска техника тој поведува уште два предмети изучувањето на карактерните игри и на историските танци кои се неодвојни в сегмент од сите големи балетски дела. Покрај неговата педагошка работа како балетски педагог, Александар Доброкотов има големо значење и во сферата на хореографијата во македонскиот балет. Со исклучителна креативна интензивност, со јасна и чиста хореографска реченица, со богато исконструирани танцови пасажи, Александар Доброкотов ги прави своите хореографии на неколку големи балетски дела, као што е Втората симфонија на Франц Лист, Балерина и бандити на Волган Амадеус Моцарт,
Šeker je sada, što večeru imamo zadovoljstvo da je vidime, na Nikolaj Rimski Korsakov, pokana na tancu, na balot, Weber, polovetski logor na Aleksandar Borodin, kada što Aleksandar Dobrogodov izvondredno je prenestuva autentična ta koreografija na jedan od najgolemite ruskih koreografi Miliju Fokin. Značenje to na Aleksandar Dobrogodov za razvoj na baletskoj umetnosti u Makedoniji je na istinu mnogo golema. I sa nekoliko rečenici koji ja po momentu bih i kažem je premalku za da možeme da osuznajeme što i koliko Aleksandar Dobrogodov ima napravljeno za makedonski balet. Ja se nadam da u nekoj prilika nekoj ke napiše može bi nešto malo pobjede za ovaj naš prekrasan čovjek. Ono što mi je i golemo zadovoljstvo, da go kažem, što su iskreno mnogo gorda na to, što ja ne samo što sam svedok na njegovo podeluvanje, toko sam jedna od učesnicite po vremetu i prostoru odvog koji što i to i deluva. I ono što je za mene na listima golema čest i zadovoljstvo, što ja spev, meni drugite, sve koga što ne govi od prv tim, su mojite solo izvedbi, vo ne govite koreografiji, novi u koreografiji, te na drugite se razbira koreografi. I su zadovoljstvo, možem da kažem, neka publika da me primaše su zadovoljstvo, kritika da možda pozitivno pišu vaše, za nja ima pišani dokaz i bolo pesnici te spisanije i tako nadam. Znači, moje to zadovoljstvo i moja ta gospoda je na vistina golima, što verovatno zabeležujete neka malo i teško zvorilo. Međutim, to je to. Ви благодариме. Фестивалот за класичен балет и модерен танц вечерва ќе ја додали наградата за животно дело на Доброгодов. И ја поканувам неговата внука Александра да ја преземе наградата. Благодарам. За поддршката на моите колеги од балетот и оркестарот. Ви представува огромно задоволство и чест во име на семејството Доброгодови да ја примам оваа награда. Тоа е потврда за значењето кое заедницата, фелата, љубителите на уметноста која даваат на мојот дедо. Начинот кој се негува и вреднува културата е знак за капацитетот на државата. Големите култури никогаш не ги забораваат претходниците и оние кои се градиле со својот лик и дело во културниот идентитет.
Со овој потек и Македонија покажува зрелост, покажува дека основоположниците на македонскиот балет никогаш нема да се заборават. Мојот дедо реши после 25 години годишна кариера како прва единица на балетот во Белград да дојде во Македонија и несебечно сето свое знаење и искуство да го пренесе тука. Тој нам, неговата ќерка, којата мајка Ана да го подава, која плача во момента, е веќе во пензија и мене ни ја всади оваа љубов. И ние денес кога сме поврзани на сцената преку верската уметност. Со секој стив од пијана нота, тоа е повторно на сцената во нашите срца. Еден уметник живее по својата смрт онаку кога се одржува неговиот спомен. Името на Александар Саша Добропотов дефинитивно останува вечно во аналите на македонската култура. Ви благодарам. Благодарам, Александра. Пред да влеземе повторно во салата, сакаме да ви поканиме заедно да го погледнеме видеоматеријалот кој е од големо значење за семејството Добропотови. Уживајте. Натка е наш столб на прва балерина во Скопје. Затоа стојам не седам, зашто сум столб. Сакам да се надоважам ова што го кажа овој момент директорот актуелен во моментот на балетот при нашот театар. Тоа е одраз на една култура, на еден театар, на еден балетски ансамбл кој постои од 47-8 година, па све до ден денеска и како се почетоците на тој млад ансамбл, кој што во тоа време, во тие години, е паралелно со школото, со училиштето балетско и на сцената, па се формира као уметнички ансамбл, па дали втора, трета, четврта и дали генерациите идат и растат. Тој балетски ансамбл има една линија на една иднина која добива совршенство и признание во смисол на уметнички достигања, балетски, професионални, чудоневидено за толку кратко време да македонскиот балет, почнувајќи ги почетоците со уште деца, не 15 годишни, али дополнителни знаки доаѓаат во Белград, релативно помал број, со гости кореографи, гости педагози, а началото беше Ѓорги Македонски као во самиот град Скопје во театарот, тој наш убав класичен театар, што за жал за време на земјата со после го снема, али сега ќе биде пак реновиран и наново зграда, што значи ќе имаме ние една иднина за податак можеби резултати. Доваѓањето на ангажирањето на млад кадар со подкрепа од други ансамбли, фактички белградскиот ансамбл, со доваѓање и тогаш на југословенски кадри, присутни се позната, иначе од времето на Ана Павлова, од групата на Ана Павлова е Нина Кирсанова,
Саша Доброходов. Сите тие доваѓа и долги години остануваат во нашиот град Скопје, соработници во театрот, иницијатори на таја, на тој развиток, на тие кадри кои што се менјаат со години и со генерации. Така да се појавиват добри представи, публика имаше, театар живееше, имаше една топлина, еден живот и на сцената, и во публиката. Тоа што се случуваа представи невидени за тоа време во почетокот е чудно за така кратко време да ние дававме представи со одговорен класичен балетски репертуар, што се и ден денеска на светските сцени, на европските сцени и кај нас дале во нови изведби, во дополнувања со нови генерации и све подобро и подобро и подобро, до совршенство. Коренот се постави на една почва која даде плод. Така да сега можеме да се гордееме ние кои уште сме меѓу живите. Јас би рекла дека ми е драго што можам мал допринос да ви дадам околу моето излагање. Го почитувам како соработник уназад, како партнер во одредени представи, господин уметник, педагог, директор во тоа време, Саша Доброходов. Моје почитување, ние младите генерации научивме како се сака балето, како се игра балето, како се тумачи, како се интерпретира ритмот на музиката. Ја нема да заборавам, ево и сега се ешам, кога Рапсодија група од Франц Лист, тој беше во главната машка улога, ја бев со своите 16 години партнерка негова и целиот наш тогаш ансамбл, кој со време се менјава генерацијата, и тогаш. Публиката беше секогаш со овација. На репертар имавме одговорни представи еден. Саша дишеше, Саша Доброходов. Он имаше еден дух на уметник. Он во Белград е бил као карактерни играч и тој излив на темперамент, на чувства, на знаење. А ипак руска земја е широка. Или? Така да он знаеше како. И од помладиот кадар, и од средната генерација, малко имаше средна, така да он правеше представи. Се сеќавам покрај таа рапсодија, покрај една Шехерезада, покрај соработуваше заедно со моја колешка, неколку месеца помлад од мене почитување. Она е замината на Комусе, Олга Милосавлева. Публиката ја знае, ансамблот, тогашен и сегашни генерации знаат за Олга. Она почна со Саша Доброходов да прави во соработка представи на сцената. И така она се формира, не само као балерина на сцена. Она се уште појако презентира во самостојни, покасно со годините, самостојни балетски хореографии. Успешно. Прозборен на сцената као хореограф, една од првата генерација. Ние сме прва генерација. Егер која после ќе зборува, ја веќе втора генерација. Така да, Боран ја веќе после неговиот татко, која? Балетски уметник. Кога игравме на сцена, сите играме. Не само дали си водеча партија, не дали си само Јулија, или дали си Марија, или дали си Поја, или Ромео. Сите живеат на сцена, од првиот до последниот.
Затова балето, кога гостуваше надвор од Скопје, во бившите републики на Југославија и во Италија, имаше признание дека доведат на сцената и презентираат на високо ниво, на европско ниво, на една уметност која зборува на сцената и од публиката е прихватена со овации. Има многу да се зборува за Саша, он беше чиста душа, зашто уметниците, правите уметници, не може да бидат. Дали? Него он дише и све како он дише, он пренесуваше на своите ученици во школата. Он паралелно со во театрот, он имаше одредени часови време, простор, за да ги воспитува и идните кадри што беа тогаш во балетското училиште. Така да Саша Доброхотов има оставено голем белег за да денеска и денешните генерации имат на што да се ослонат. Темелите се добри, темелите се чисти, професионални и затова денеска јас се восхитувам кога како публика сега во салона ги гледам денешните, вчерашните од јас во Таврополис. Значи, тоа е оно што македончето игра, пее со душа. Тука нема више капитулација. Само завесата да се дигне и да се сервира на добрата публика. А за тоа треба да се води добра политика, али тука не е сега директорот, пред него други, така. Сето тоа врви во една театрална куќа. Али во Европа ќе блекне. Извините, престави, така да и сега се возбудувам и се тресам, дека тоа е вистина, натка све што кажа, тоа е вистината. Меѓу тоа, може друг, ова помладата генерација не зна за ова и ми беше драго да вака каже све што се случи. Ние имавме прекрасен театар пред зимни одреси. Тоа е таква публика имаше во тој театар, да вака овации имаше на представите, значи со браво. Кога е бидна право, тоа се знае дека публиката е одушевна. Јас за тој театар малку од 63-та година влегов во театарот, во големиот театар, и на Бев ученик, кај Доброхотов. Морам да го пофалам Доброхотов, како генерација, со казал, со Марин, си ние бев една група, Лиле Баталакова, Ленче, тој негов темперамент и тој негов сценски флуид, тој нас не прими како негови деца и негови синови керки. И ние бевме одушевени дека не е само да со рака, со глава, него кога има и емоции, и душа треба да дадеме. И ние бевме исто шокирани, не можеме да сватиме, млади бевме тогаш. Сакам да кажам по најважното што никогаш не даваше комплименти. Професор, професор, како имавме концерти, прва година, втора година, знаете, вие се тоа, и имаме многуш концерти. И се ние имаме тие концерти, сакаме некој да не пофали. Не било така добро или вака, а у ствари сме прекрасно играме. Тој е еден прекрасен педагог, ваш педагог, но јас се сретнав со една моја приватна, приватен проблем. Јас сум од муслиманска вера и јас почнав да таму да учествувам, да играм и да учам балет, но све скришно. Живеев во строгиот центар на Скопје и балетската школа беше близо. Никогаш не сум кажал дека одам во балетска школа, а во Гоце Делчев учев средно училиште. Каши мене имаше оперски певач Артур Сурмјан и Хазан Сурмјан. Ние како млади деца таму играме джамли и вика, што правите вие? Со мене ме носам балетска школа. И ние отидовме балет. Не да имам песна, не да имаме прва позиција да правиш, но тоа беше за нас шок. Ние тоа.
која не биде добро. Хазма сме, вие двајца не имате излочите од сала. Јас имам друг проблем. Доведам дома, плачам и врищам и се знам што ме чека. Дека мене ќе ми биде забрането да учам балет. Јас сум од муслиманска вера. Мојата мајка не можеше да свати што е тоа балет. 64-65 година не можеше да свати. Никако. Што е тоа сине? Ја не можам да кажам дека ние правиме и дека ние правиме шаншмани. Јас тоа не можам. И ми забрани, ме заключаваше дома, јас во балетска школа не можам. Меѓутоа, мојот професор добро фото, декрен, не може да дојде него пушта до дома. Дали знаете, чука на врата, ја во строгиот центар, чука и вика, Господжо, отворите. Мојата мајка, муслиманка, треба да отвори на човек непознат. Јас сам професор на екрен. Брзо седнува, миндери тогаш има, не знаете какве. Брзо чај, брзо кафе, брзо... Не треба кафе, не треба ништо, седите кој спушува. Зашто ваш син не иде у балетска школа? А, не, она одна. Ја вика сум у години мајка, јас вика не знам дали мојот син може да живи од играње. И тоа беше тоа нормално, не зина друга реакција. Господжо, немојте така, таму тој ќе заврши балетска школа, значи ќе во театар, во театар, она, кој е тој театар? Како театар, учи каква ќе иде, у театар таму ќе иде. И вика, молим те, он ја тиран, он ја бате, и јас дома се тресам. Ме заключавава, не ми дал роди да вика, а он, вика, така ме дочекава, ми имаме нинде, жен да знаете турски, тоа чај се пие. Тоа го одушеви мојот професор и вика, но сега ќе во сеам сини вас и во школи. Така да, морам да го кажам ова и многу ме прашува стари скопјани и млади скопјани, ова ќе го кажам гласно, од каде ја турчин да игра балет? Значи, тоа е страшно, не можам да да сватам, што бара турчин балет да игра? И сега, кога им кажу дека сум роден у центар, хотел од Македонија, католичка црква, тоа да, ова е центар, и така јас отидов у балетска школа и поесне мојата кариера почнал да играм. Првата представа Роме и Джулијета, Меркуцио, играв таму, таа е наградена улога и многу сум среќен. Таа представа мене. Натка беше Јулија, ја бев Меркуцио. Она поише може да, а ја бев дете. И сега имав мене колега Елиза Маславски, он ја игра Ромео и он мене некој ме убутава, Гибалто ме убива и ја паѓам доле. И како паѓам, он ме слуша. Тоа е еднашка некој аплауз. Вау, да, вика. И се вредов, ми ставали вика, аплауз имаш. Првпат слушам аплауз. Од кај е аплауз? Ја од школа аплауз. Тоа што сум го доживеа, јас сум си. Ја да не причам многу. Тоа ми беше најважното да ви кажам. Муслиман, турчин и графан. Јас морам да потенцирам дека Натка овацна имаше на резините представи. Не само на Роме и Јулија, што она беше на Јулија. Она играше многу представи други. Сеја да не ги вазна време мачиме. Така да јас морам да кажам пред нејце дека у тоа време само Натка се знаеше. Тоа остана. Е сега, дали ја одлика на Меркуцио, па мене ме зна, јас тоа не можам ја да си го кажам, зашто ми е близко да. Меѓу тоа, да тие представи, тоа е голем театар, го знаете сеја по града, тамо и како ја иди помач. А ти нека си видна публика. Како публика? Ја публика да ја видна. Лежа ми макно шегачија беше. Така да имам убави спомени со Мезе, а он директор е од трета, четврта генерација. Е ова. Ова е најистрено што ви го причам ја вака сега. Е ова. Види како е. Она, а ја, а генерација се снима. А таткото нема да го заборавиме од ти колега. Да, неговиот татко ми беше мене колега, балетски играч.